7121 евро за шест месеци на име патни трошоци се исплатени на пратеничката од независната група на ВМРО-ДПМНЕ Емилија Александрова од Берово, стои во извештајот на собраниските служби. Со овој износ Александрова е најплатен пратеник по овој основ во регионот. Веднаш до неа е минатогодишниот рекордер Мира Стојчевска од СДСМ и Делчево, која лани наплатила 10.396 евра. Блиску до нив, но од другата страна на државата, се недостижната Бети Рабаџиевска од Ресен со 11.700, инаку пратеник на СДСМ, и Алија Камберовски од Струга со 10.355 евра, кој е член на ПЕИ. Иако големи, овие износи се сепак помали од ланските, откако собранието донесе одлука наместо 30, сега исплатата да биде 20 на сто од чинењето на литар бензин по километар. Вкупно, по основа патни трошоци, собранието за лани на пратениците од внатрешноста им исплатило 525.000 евра.